Во име на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во име на претседателот Венко Филипче, во име на целото раководство и сите членови, доктор Никола Стојановски, ние сме овде денес да ви се поклониме на вашето вечно почивалиште. Физичкото отсуство и вашето физичко заминување не значи дека нема да бидете, да продолжите да живеете. Вашите дела, искуствата, спомените на генерациите зад вас ќе бидат оние кои што ќе направат да продолжите да живеете со сите нас. Никола Стојановски беше пред се лекар, ги лекуваше најмладите, беше основоположник на детското педијатриско оделение во болницата во Велес, беше првоборец, беше пратеник, беше прв претседавач со повеќепартиското собрание по независноста на Република Македонија, беше претседател на Сојузот на борците, долгогодишен и почесен претседател. Има напишано многу научни трудови, има многу придонесено за медицината, особено во делот на лекувањето на најмладите. И мислам дека кажа Рубинчо претходно многу за неговата биографија. Сакам во оваа прилика на семејството и на најблиските и на пријателите од име на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да го изразам нашето најдлабоко сочувство за оваа голема загуба и да порачам нека му е вечна славата и вечен споменот. Слава.